Изгор цени на бензинските пумпи. Горивата поскапуваат, граѓаните бесни на државата зашто не прави ништо да им помогне. Тие пред нашата камера се пожалија дека цената на горивата во однос на платите и давачките сериозно удира врз нивниот џеп. Велат дека периодов едвај крпат крај со крај. Тешко, нормално. Вчера пак го качија горивото и тоа е. Државата прави нешто за да се помогне или слабо? Ништо, што прави државата? Ништо. За нив само прави. За никаде како, значи, тешка ни е работата. Многу. Возев еден месец на бензин, ама и тоа го крена и сега не знам што ќе правиме. Државата помага или тешко? Не помага. Тоа што ми помогна, ми ги бараат парите. Работиме се со загуба, горивото 71,5 денар. Многу тешко. Од Регулаторната комисија за енергетика се правдаа дека цената на горивата ја одредувала берзата. Последната одлука на регулаторна со која се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати е резултат на зголемените берзански цени од изминатата недела, велат меѓу другото од Регулаторна комисија. Инаку од денеска на бензинските пумпи се точи гориво по нова зголемена цена. Кај Евросупер БС 95 чини 79,5 денари за литар, Евросупер БС 98 од 81,5 денари за литар и дизелот чини 71 денари за литар. Споредбата со цените на горивата во соседството, но и во земјите од Европската Унија покажува дека Македонија сериозно се приближи на европскиот просек, а платите и натаму остануваат заковани на дното. Колку за споредба, за 6 години литар дизел во Македонија стана поскап за 32 денари. Во 2016 дизелот се продаваше за 39 денари за литар, Евросуперот БС 95 за 57 денари, а Евросуперот БС 98 за 59 денари за литар. Инаку во цената на горивата влегуваат и 22 денари акциза кои одат во државниот буџет, но за сега од владата молк за тоа дали се планира намалување на акцизата на горивата. Јас ви благодарам на разбирањето за тоа што на оваа тема ќе одговориме секогаш како и до сега, или писмено или директно. Сега ќе ве замолам, доколку имаме прашање во однос на денешната заедничка средба што имаме со делегацијата на Бугарија, што е исклучително важна за нашата економија иднина, да останеме на тој дел. Освен акцизата, со секој литар гориво се плаќаат речиси 5,5 денари трошоци за работењето преку склад и трговска мрежа, 0,75 за транспорт, за животна средина 0,80, но и за задолжителни резерви за нафта и нафтени деривати се плаќа речиси 1 денар.